Женското лоби од Демир Капија во иднина ќе ја продолжи соработката со средните училишта Коле Неделковски и Јовче Тесличков, кои беа вклучени во проектот со креативност и дијалог против насилството во училиштата, проект за мир и толеранција. Иако овој проект финишираше со одбележувањето на Неделата на мирот и толеранцијата, од Женското лоби велат дека и понатаму ќе работат на проширување на проектот со цел намалување на девијантното и агресивното однесување во средните училишта. Ние планираме да продолжиме со овој проект, значи ова е само една пилот фаза. Понатаму би вклучиле повеќе училишта, а овие пет училишта кои беа како први училишта, нормално би ги споделиле нивните искуства и би продолжиле да работат на различни активности, односно формирање на ограноци кои што ќе имаат структури на дејствување, се со една главна цел да се намали, значи, бројот на инциденти во училиштата. Проектот „Преку креативност до дијалог против насилството во средните училишта“ започна да се реализира преку одржување на конференција на тема мир и толеранција на почетокот на февруари годинава. Инаку овој проект е пилот проект кој е финансиран од Екуменската иницијатива на жени од Република Хрватска.